градот Скопје изготви проект со кој што целосно ќе се сруши универзалната сала, ќе се направи нова универзална сала, практично тоа ќе биде конгресен центар, со оглед на тоа што ќе се задржи постојниот облик на оваа универзална сала, на куполата, меѓутоа ќе има доградено дополнителни простори, кај што ќе има простори кај што ќе може да се соберат по 200 луѓе, по 100 луѓе, за 30 и за 40 луѓе. Тоа се сали во кои што ќе може да се одржуваат различни манифестации. Изградба на фекална канализација во населеното место село Оморани. Реконструкција на локален пат за село Горно Врановци. Реконструкција на водоводот во село Мартовци и село Вадиловци. Слободни бесплатни интернет зони во населба Чашка, Извор, Богомила, Горно Јабалчиште, Долно Јабалчиште и Мелница. Градба за фекална канализација со прочистителна станица за Горно и Долно Јабалчиште. Изградба на локални улици во населените места. Ореш, Богомила, Нежилово, Согле, Теово, Оморани, Мартовци, Извор, Чашка, Мелница, Лисиче, како и Јабалчиште. Пред граѓаните на општина Лозово ќе понудиме концепт за одговорно работење, секогаш подготвени да излеземе во пресрет на решавање на нивните проблеми. Мојата визија, но и предизвик како кандидат за градоначалник, е да се стремам да обезбедам пристојни услови за живот на младите, нивното родно место општина Лозово да биде место каде тие ќе градат својата иднина и семејство. Потребите на граѓаните ќе биде наш приоритет. Ќе продолжиме со инвестиции во нови инфраструктурни проекти, а како приоритетни ги планираме следниве проекти и активности за реализација. Изградба на мини-индустријска зона, стимулација за инвеститорите, изградба на училишна спортска сала во основно училиште Александра Здравковски во Јагуновци, реконструкција на основните училишта, изградба на спортски терени во населените места Старосело и Ораше,